Маж загина во сообраќајка на автопатот Скопје-Велес. Несреќата се случила на неколку километри после тунелот кај Катланово. Мажот кој го управувал автомобилот Рено излетал во провалија длабока 50 метри покрај реката Вардар. Безживотното тело кое било во фаза на распаѓање е пронајдено 10 метри подалеку од возилото. Не се знае кога автомобилот излетал од патот. Случајот во полиција го пријавиле луѓе кои правеле пауза на паркингот каде се случила трагедијата. Излетувањето на автомобилот било пријавено утринава 15 минути пред 9 часот. Поради тешко пристапниот терен, во извлекувањето на безживотното тело учествуваа единиците за специјални задачи. Повеќе од 5 часа траеше акцијата на специјалците за извлекување на загинатиот возач. На местото на несреќата увид правеше полицијата и јавен обвинител. По негова наредба, телото на починатиот е предадено на обдукција. Со неа ќе се утврдува идентитетот на возачот. Инаку неофицијално, се работи за 45-годишниот Робертино Чонтев од Скопје, кој пред една недела беше пријавен за исчезнат. На 24-ти минатиот месец, во полицијата било пријавено дека од дома излегол со возило марка автомобил Рено 9, пошто му се губи трагата.